Сојузот на синдикатите на Македонија како репрезентативна синдикална организација за приватниот и јавниот сектор во Република Македонија, членка на Европската и Светската конфедерација на синдикати, сака да информира јавноста за уште еден обид за незаконска смена на раководството на Сојузот на синдикатите на Македонија и правење на нов антисиндикален чин и историски скандал, незапамтен во синдикалната историја во Европа и пошироко во светот, повторно за жал од страна на Министерството за труд и социјална политика и од страна на министерката Мила Царовска, заедно со партијата која што ја представува Сојузот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија.